Ако Уставниот суд така одлучи, тогаш во иднина, председателот на државата повторно ќе има можност да помилува луѓе осудени за кривични дела кои се однесуваат на изборни манипулации, кражба и измами. За иницијативата гласа судиите Никола Ивановски, Елена Гошева, Јован Јосифовски, Владимир Стојановски, Евангелина Маркудова, со образложение дека со постоечкиот закон се навлегува во ингеренциите на председателот. Наташа Габер Дамјановска, Газиме Старова, Исмел Дардишта и Сали Мурати се судиите кои побараа да не се расправа по иницијативата затоа што според нив рефератот што го образложи судијата Ивановски е контрадикторен и воопшто не дава одговор на спорните правни прашања. На летната седница со оглед на тоа да овој закон се однесува на председателот на државата, а во рефератот се гледа дека немаме мислење од председателот, не знам дали затоа што се обратува за него. Иницијативата за преиспитување на уставноста на законот за помилување следува по отворањето на случајот Титаник од страна на специјалното обвинителство, во кој меѓу другите осомничени се поранешните министри на ВМРО ДПМН Гордана Јанкуловска и Миле Јанакиевски, актуелниот секретар на владата Кирил Божиновски и градоначалникот на Пустец Едмон Темелко. По одлуката на Уставниот суд да ја прифати иницијативата за законот за помилување, реагираа речиси сите партии. Од Либерално-демократската партија сметаат дека одлуката на Уставниот суд е недемократска, а Демократскиот сојуз ја повика експертската јавност да се спротистави на оваа, како што велат, абсурдна и правно неиздржана одлука. СДСМ пак праша дали ваквата одлука на Уставниот суд се носи со намера да се заштити Никола Груевски. Највисоки представници на партијата на власт се веќе осомничени за засловничко здружување за изборна измама. Потврдено и од специјалното јавно обвинителство со покренатите постапки. Очигледно дека некој во врвот на ВМРО ДПМН многу добро знае за што се покренати овие постапки. Затоа Никола Груевски мора да се изјасни дали е тоа правено по негов налог. Затоа Никола Груевски се плаши од правдата. Реагираше и Хелсиншкиот комитет. Оттаму велат дека симптоматично е што Уставниот суд токму денеска одлучи дека има потреба за оценување на уставноста на овој закон. Брзината на постапувањето која денес ја покажа Уставниот суд во овој случај е единствен пример за брзо постапување по одредена иницијатива, со што многу транспарентно се разоткрива неговата улога на инструмент за одбрана на партиските интереси на владеачката коалиција. За тоа време, невладината Ајде денеска најави протести пред Уставниот суд под мотото да го спасиме Уставот од Уставниот суд. Владеачката коалиција на ВМРО, ДПМН и ДУИ во 2009 година гласа за измени на Законот за помилување, според кој председателот на државата нема можност помеѓу другите да помилува луѓе осудени за изборни нерегуларности. Тој закон е се уште важечки се додека Уставниот суд не одлучи поинаку. Денешната одлука може да биде прогласена и за нелегитимна, доколку се покаже дека судијата Јосиф Јосифовски има судир на интереси во овој случај, со оглед на фактот што неговиот син Јован е генерален секретар на председателот на Република Македонија.